имаме кабинет за добро владење и добро управување, што сметам дека е многу клучен токму во овој дел, односно во доброто управување значи и добро трошење, односно домакинско трошење на буџетските средства. Ако се сеќавате, ние уште во првата година на нашиот мандат направивме една анализа на непродуктивните трошоци, која што ја доставивме до сите надлежни органи, меѓутоа немаше никаков помак, освен тогашниот кабинет на вице-премиерот за борба против корупција Љупчо Николовски, подготви еден правилник за употреба на службените возила. За жал, правилникот е добар, но нема кој да го следи како се остварува. Значи, дали се применува или не се применува. Значи, проблемот е имплементацијата на тој правилник. Исто така дадовме и наши сугестии и предлози во однос на другите непродуктивни трошоци, било да се тоа панажи, службени станови, користење на службени возила и така натаму, но сведоци сме дека нема тука помак, а од друга страна, знам дека значителен дел од буџетските средства се алоцира токму за вакви потреби. Она што ми се наметнува како прашање, како одговор на прашањето зошто ова ни се случува, единствено можам да го најдам одговорот во мотивите на одделни политичари што се зафатиле да бидат на таа функција. Значи, кои се нивните мотиви за да бидат на одговорни работни места? Дали дел од мотивите се и привилегиите што ги чувствуваат на овој начин, односно ете преку репрезентација, преку користење на службени возила, службени станови и така натаму, и патување и се. Дури ние своевремено дадовме предлог до овој кабинет на вице-премиерката Славица Грковска да водат сметка за службените патувања во странство, затоа што на оние назначени лица од страна на владата, никој не им прави контрола дали патувањето е во функција на работата или не. Значи, никој не им контролира. Да речеме, ако некој од вработените патува, тогаш директорот или министерот или не знам, одлучува и кажува да, ова е во ред или не е во ред. Значи, имаме двојна одговорност. Меѓутоа, ако тој сам одлучи дека сака некаде да патува, тогаш никој не му прави контрола дали тоа е во согласно со работата, па во изминатиот период за некои институции слушнавме дека функционираат како туристички агенции, што значи дека каде е оправданоста за тие службени патувања. Така што мислам дека ако се сака да се работи по домакински, има повеќе вентили каде што може да се стегне.